Кога последен пат сте патиле порака до народот да ги почитуваат мерките? Бидејќи добивам чувство дека цело време оваа пандемија ја гледате ни седни популистички очила и дури имам некој чувство како да се извинува, може малце многу ќе ве обвинам многу јако, но добивам дури чувство дека се радувате што повеќе умреле луѓе, толку повеќе сте радосни за да го повикате Алмаз Заев да се оди за вие да дојдете на негово место. Зошто не бидете малце помалци популисти и не кажете дека сепак вината е кај оној процент од народот што не ги почитува мерките, господине Мицкоски? Бидејќи 80% ги почитуваме мерките, 20% прават журки, идат на свадби, прават разноразни лумперајки со некои српски певачици и пејачи, а ние 80% што седиме дома, секој ден по 100 пати миеме раце и носиме по кој неколку маски, сега сме казнети со нови рестрикции, а дури вие ја повикавте владата, рестрикциите да биле многу порани, многу поригорозни. Зошто некој нас да не казни тие 80%, што ги почитуваме мерките? Зошто вие политичарите се плашите да убатите прст кон тие 20% да се малце соземат, да бидат одговорни, да прават голема штета? Сега ќе се направи нова штета, нови бизнеси ќе идат у стечај, државата пак ќе треба да се поземи за да им помогне. Се прават огромни штети поради тие 20% што не ги почитуваат мерките. Господине Саше, вие сте искусен новинар. Очекував на почетокот на вашето прашање или да ми се извините, или да ми се обратите како што ми се обратите во вашата последна колумна со расипана копила. Јас се извинувам за тоа. Не сум да го. Имавте вие барање преку Советот за етика, ја таму се извинив поради тоа. Ја мислев дека прашањето или пак природно ќе беше да продолжите вие расипа на копиле и да ми продолжите да ми го поставате. Јас за тоа се извинувам, господине Мицкоски. Дали го можам да осветам како да. Вас извинувам? Да, така. Да. Секој дадам одговор на вашето прашање. Но позицијата не е таа која што создава ред и не е опозицијата таа во државата која што треба да контролира дали се почитуваат мерките или не се почитуваат. Власта е таа која што треба да контролира дали се почитуваат мерките или не се почитуваат. Што се несува до работата на опозицијата. Најмалку до сега 10 пати сме дали предлози кои што биле игнорирани и одбиени од страна на власта. Вклучително и на моите последни јавни настани, јавно апелирам до граѓаните да ги почитуваат мерките и да очуваат своето здравје, затоа што од здравјето нема ништо поскапоцено. Бидејќи јас го осетив тоа на своја кожа и на кожата на моето семејство. Така што нити имам намера да се менувам со господин Зоран Заев. Тука има голема разлика. По било кој пот. Не ми е тој предизвик. Предизвик ми е тој што се бореше саат време во 2:30 наутро во болница до мене и го губеше с дивот да не се случи повтор. Наместо 50, 45 и 35 да немаме, да имаме нула. Така. Тоа е мојот предизвик, господин Сашо. Се останато е гола демагогија, ад хомине напади, навреди и чист популизм. Ако нема